Како клуб Гладиатор има учествувано само на меѓународни турнири, каде што има освојувано први места. Кочанскиот клуб за прв пат учествуваше на државно првенство за пионери и сениори, што се одржа викендов во Прилеп. Во конкуренција од 280 натпреварувачи, кочанските џудисти се вратија со освоени осум медали во две категории. Имаме две први места во пионерска конкуренција, Резарта Алими во женска конкуренција категорија 52 килограми и Дамјан Крстов во пионерска конкуренција. Второ место во сениорска конкуренција зеде Драгана Савева. Христијан и Стефанија Павлов се закитија со трето место во пионерска конкуренција. Александар Алексов трето место, Јована трето место и Лина Крстова во пионерска конкуренција трето место. Што значи дека од резултатот како клуб за прво учество на државното првенство сме задоволни. Кочанските џудисти се подготвуваат за уште едно државно првенство за јуниори и кадети, што ќе се одржи на 2 април во Битола.